Почитувани граѓани, веќе длабоко навлеговме во 2012 година, предизборна година која со ништо, ама баш со ништо не се разликува од претходните три, од кога со општина Неготино владе овој неспособен градоначалник и оваа погубна политика на ВМРО-ДПМН. Градоначалникот Касметлија располага со најголем буџет, со најмногу пари од како постои општина Неготино. Имаше среќа да наследи кадровски екипирана, децентрализирана, систематизирана општина. Згора на ова дојдоа и парите, а резултатот нула. 3 години помножени со нула, почитувани граѓани. Ниту една капитална инвестиција, ниту едно реално отворено работно место. Проектираниот буџет за 2011 година не го оствари ниту 30%, а завршната сметка на општината, неговите советници од ДПМН му ја усвоија без ниту една забелешка. Покачија кај стигна и што стигна. Ја покачија цената на сите комунални услуги. Но и тоа не им беше доста. На последната седница на Советот, советниците од ВМРО-ДПМН донесоа одлука со која ја покачија цената на водата за пиење за ни помалку ни повеќе, туку 85%. И што се случи, почитувани граѓани? Синоќа партискиот мегафон на ВМРО-ДПМН, Сител телевизија објави: во Неготино бранот ќе ги однесел директорите на јавното предпријатие Комуналец и на основното училиште Гоце Делчев. Како само тие да се криви за катастрофалните состојби во нивните институции. Директорот на ЈП Комуналец побара, меѓутоа, советниците на ВМРО-ДПМН со амин на градоначалникот ги изгласаа сите енормни покачувања од сферата на комуналиите, вклучително и водата за пиење. Од оваа одговорност не можат да избегаат ни градоначалникот, ни советниците, најмалку со смена на директор. Замајувањето на народот со некаков нов бран, префрлајќи ја собствената неспособност на туѓ грб, нема да ви успее. Граѓаните добро знаат дека оваа држава и локална политика на секојдневно осиромашување на народот треба да се сопре. Вие добро знаете дека оваа забегана власт, која раситнички и недомаќински безмилосно ги троши нашите пари, мора да се замине.